Овој проект има за цел генерално да изградиме една стратегија, апсолутно да ги преповториме сите наши практики кои што ги имаме, а тоа е веб страната, отчетната емисија на градоначалникот, сите комуникации преку имейл адресите, новите практики кои што значат, еве, апелираме да биде корисна, пријави проблем на веб страната, моделите кои што ги воведуваме преку невладиниот сектор, младинскиот совет, детскиот парламент и слично, се со крајна цел граѓаните да бидат информирани, да не биде само тоа преку партиципативното буџетирање, кога граѓаните ги даваат своите сугестии за што е она што е од приоритетно значење за граѓаните, за работење и решавање на проблемите од страна на локалната самоуправа, туку буквално да бидат секој ден информирани за сето она што се случува во општината, во делокругот на нашите надлежности. Се разбира, оваа тенденција ќе ја имаме сите јавни институции, така и општина Струмица. Никогаш не може да кажеме дека до максимум сме постигнале транспарентно работење. Ќе тежнееме и после нас ќе има други кои што ќе тежнеат, но целта е да одиме чекор кон транспарентно владеење, се со крајна цел благовремено, квалитетно испорачување на услугите на граѓаните и претставување на вистински сервис заради кој што постоиме како општина, да бидеме добар и квалитетен сервис на граѓаните на општина Струмица. Можам да кажам дека општина Струмица е една од потранспарентните и поотчетните општини. Тоа го покажа самото истражување, тоа го покажа и работата со работниот тим. Меѓутоа, можам да истакнам како пример во процесот на изготвување на буџетот, односно процесот на консултации со граѓаните при подготовка на буџетот, и затоа ваквата практика на општина Струмица всушност ќе биде забележана како пример во книгата на практики, на позитивните практики, кои што, еве, ние сега во моментот ја печатиме.